Зборува за честност и достоинство, а самиот е начело на криминален октопот кој ги уништува сите пори на државата. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски во обраќање до јавноста преку социјалните мрежи, жестоко го напад на премиерот Заев дека додека ги уверува граѓаните ти дошол на власт поради повисоки цели и поради правдини, во реалноста главната закана и пречка за правдата во Македонија е всушност врхушката на власт, од која тој криминален октопот ја наоѓа својата сила. А судството и обвинителството се нивни најверни слуги. Ако веќе првите луѓе на власта се криминалци, молкот на заспаното обвинителство и судство кажува дека се нивни најверни слуги. Сега е јасен отпорот на Заев за реформите во обвинителството. Јасни се и притисоците кон газдите на медиумите, кои под Дамоклов меч на партизираното судство и обвинителство мора да известуваат за работата на владата. Вистината е дека владата под маската за борба против криминал создаде и штити криминал. Симплифицирано ова би значало катица која е пуленот на Заев. Треба да почекаме да се врати од боледувањето кое случајно го врви на море кај јужниот сосед. Со надеж дека може би ќе и залади за да се одоброволи да даде изјава за нејзиното учество во милионскиот рекет. Мицкоски вели и дека наводно фиктивните, а реални ликови Кики и Фрики се заштитени светиња не затоа што се невини, туку затоа што се блиску до врхушката на власт, но дека Заев ако треба и би жртвувал по некој само за да се спаси себе си. Тврди дека рекет не е изолиран случај, туку само камче од системот на криминал и корупција кој владае во Македонија. Македонија е трета година под власт на Заев, а е секој ден се подалеку од портите на Европската Унија. Сега е совршено јасно зошто нема датум за преговори, затоа што во ЕУ првите луѓе на владите не произведуваат криминал, тие се борат против него. Алармантна е состојбата во економијата, здравството, образованието, странските инвестиции, енергетиката, јавните финансии. Паричниците на Заевци се пополни, но на граѓаните се попразни. Одговорот лежи во смена на оваа власт, и тоа не смена само поради смена, туку промена поради обнова на Македонија. Водачот на опозицијата вели дека Заев не може да има чести достоинство кога самиот тргуваше со достоинството на целата држава. Името, идентитетот, рекетот, крвавите тендери, плантажите со марихуана, распродажбата на нашите херои, се тоа не го прави човек со достоинство, порачува Мицковски. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ на крајот го подсетува својот политички ривал дека поради неговите дела нема ни мир ни спокој, а пораката завршува со народната мудрост и предупредување: тоа што ќе посееш, тоа и ќе ожнееш.